14 лица се повредени при гаснението на пожарот кој попладневно избувна на ридот над Струмица. 7 од нив се деца, а 7 се возрасни луѓе. Тројца се наоѓаат во потешка состојба и се префрлени во градската болница во Скопје. Двајца од потешко повредените се вработени во подружницата на јавното предпријатие Македонски шуми овде во Струмица, а едниот е цивилно лице, односно граѓанин кој што доброволно се вклучил во гаснењето на пожарот. Неку двајцата повредени од Македонски шуми, меѓу другото се и браќа. Како што реков, тие се префрлени итно во градската болница во Скопје, а останатите повредени се наоѓаат во Струмичката обшта болница.